Оваа славна светителка се роди во градот Епиват, меѓу Селинаврија и Цариград. Родителите беа богати и благочестиви христијани, освен Петка има и еден син, Ефтими, кој за време на животот се замонаши и подосна стана угледен епископ Малицки. По смртта на родителите, девицата Петка желна за подвижнички живот, го напушти родителскиот дом и отиде најнапред во Цариград, а потоа во Јорданската пустина, каде што се подвизуваше до својата старост кој би можел да ги прикаже сите трудови и страдањи и демонски искушенија што ги претрпе Света Петка во долгата ни за години. На старост една ши сејави Ангел божи и рече «Остави ја пустината и врати се во својата татковина, таму треба да и го предадеш телото на земјата, а со душата ќе се преселиш кај Господ». Света Петка го послужа небесниот глас, ја остави својата умилена пустина и се врати во епиват. Тука таа поживеа уште две години. Пак во на молитва и пост и потоа го предаде својот дух на Бога. Се упокои во деветтиот век. Незините чудотворни мошти низ вековите беа пренесувани. Во Цариград, во Трнова, во па пак во Цариград, па во Белград. Сега се наоѓаат во Романија, во градот Јаши. Во Белград постои вода на Света Петка, која што чудотворно ги лечи сите болни и притекнуваат со вера во Бога и со љубов кон светителката.